Главниот град на Австрија е познат по својата класична музика и богатата историја. Но Виена е исто така еден од најпрогресивните градови кога станува збор за вклучување на различни полови во низиното урбанистичко планирање. Градот со околу 2 милиони жители, како и повеќето низ историјата, претежно бил дизајниран од мажи. Значи, ние се уште се соочуваме во 21-виот век со последиците од доминантно машко планирање од 20-тиот век. Проблемот е што различните полови различно ги користат јавните простори. Но во 1990-тите работите почнаа да се менуваат. За прв пат, како секојдневните активности на жените и рутите и потребите беа јавно прикажени и се водеа дискусии. Значи, ова беше првиот голем чекор. И тогаш Ева стана првата жена која раководеше со женската канцеларија во Виена. Ова е Ева Кајл. Од 1991 година нејзината канцеларија започна над 60 проекти низ целиот град, кои активно ги земаат предвид потребите на жените. Тоа доведе до првото јавно домување во Европа, дизајнирано од жени за жени во 1995 година. Имаше многу тековни, така наречени, поканети конкурси за дизајн, така што за 5 до 6 канцеларии на архитекти беа поканети да дадат предлог дизајн. Ниту една жена не беше поканета. Ние го променивме тоа и покануваме само женски експерти. На конкурсот победија 4 женски архитекти. Резултатот е овој комплекс, наречен Градот за работа на жените. Една од победниците, Франциска Улман, го обиколи гласот на Америка внатре. Името Градот за работа на жените има двојно значење. Тоа е ова дело на градот направено од жени, но и жени кои прават еден вид работилница. Значи, тоа значи дека работата е во тек. Таа ни рече дека влезот е поширок од повеќето згради за да се обезбеди обилна светлина и безбедност. Влезната зграда гледа кон југ, но таму има многу сообраќај. Затоа решив дека оваа периметарска зграда мора да ја направиме за да го заштитиме од една страна внатрешното јадро на публиката. Други родово вклучени дизајни вклучуваат перални на покривот за да се намали темнината и пошироки патеки за родители со деца. Проширен простор се гледа и низ тротуарот во Виена. Идејата се шири и во другите градови, вклучувајќи ги Барселона и Берлин, кои преземаат чекори за редизајнирање на јавните простори.